Во Македонска каменица деновиве е забележан невиден вандализам. Уништени се канделабри, а од бесот на вандалите настрадале и градскиот плоштад и паркот на Рударите. Градоначалникот на општина Македонска каменица Дарко Митевски го осудува овој чин и забележува дека се уништуваат добра на сите граѓани. Сега сме сведоци за едно вандалско однесување на определена група на граѓани кои што, еве, ги имаат уништено лампионите на канделабрите на улицата Филип Втори, кои што подолг период ги набавувавме за да бидат согласно проектот кој што ја градевме оваа улица. Уништени се реквизити на паркот на рударските машини. Гледаме дека дел од хортикултурното уредување на градскиот плоштад е веќе уништено, така што тоа остава една лоша слика за централното градско подрачје на општина Македонска каменица. Митевски апелира граѓаните, доколку забележат дека некој ги крши или уништува канделабриите, но и клупите и поставените реквизити, веднаш да пријават во полициската станица или во општината. Во текот на наредниот период ќе има и засилени контроли од страна на општинското обезбедување. Се надева дека наскоро ќе бидат откриени и вандалите на овој чин.